Трета лига Север доби два нови членови за следната натпреварувачка сезона 2024-2025, откако Раженичино и Пчиња станаа нови третолигаши, а пак поразените екипи на Студеничани и Нью Старс ќе одат на поправен испит и во нов и последен обид да обезбедат место во Трета лига Север за следната сезона. Раженичино вчера на стадионот Борис Трајковски во Скопско Маџире дојде до триумф од 2-1 над Нью Старс во меч кој можевте да го следите на телевизија М-нет. Шампионот во општинската фудбалска лига Гази Баба брзо го отвори резултатот откако Ангел Митев во 12-тата минута погоди за 1-0, а со овој резултат се замена и на полувреме. Во вториот дел со неколку измени Нью Старс започна со иницијатива, но Кристијан Вучковски погоди за 2-0, а негативот од два гола го разбуди противникот за да се врати во резултатска игра. Сепак тоа резултираше само со облажување на поразот, откако најмладиот играч на натпреварот, Александар Грашевски, во 93-та минута погоди за конечните 2-1. Пчиња преку пенал рулето дојде до посакуваната цел, односно пласман во Трета лига Север, откако во регуларниот дел беше 1-1 против Студеничани, натпревар кој што се одигра на теренот во Кадино. Музафер Јупи уште во втората минута погоди за 0-1, а Виктор Димков од пенал во 24-та минута ги постави конечните 1-1. Победникот се бараше преку пенал лотаријата, а во истата подобар беше шампионот на општинската фудбалска лига Куманово, односно екипата на Пчиња со 4-2. Тоа значи дека Раженичино и Пчиња се нови третолигаши, додека пак поразените екипи на Студеничани и Нью Старс ќе играат нов бараш натпревар во недела, а победникот од овој бараш меч ќе биде последниот патник во Трета лига Север, а поразениот тим останува во четвртата лига и следната сезона, или од четири екипи само три ќе обезбедат место во Трета лига Север за следната сезона.